Живее на минус 70 степени, а соседи му се мечките и волците. Ова е Самуел, најосамениот човек на светот. 67-годишниот Самуел последните две децении живее меѓу дрвја покриени со снег, додека најблиски соседи му се мечките и волците. Го нарекуваат најосамениот човек на светот затоа што води скромен живот во колиба што самиот ја изградил, а мора да пешачи 5 часа за да стигне до цивилизација. Самуел открива дека некогаш живеел во мало село и водел прилично досаден живот. Затоа решил да се изолира во дивината, а најблискиот град е Јакутск. Својот дом го изградил користејќи материјали кои ги подигнал за време на повеќечасовни прошетки, додека прозорците се покриени со целофан. Мора да се справи и со температури кои достигнуваат минус 70 степени Целзиусови, како мечките и волците да не се доволна закана по неговиот живот. Често се тушира во замрзнатиот студен снег, а за да обезбеди храна морал да стане експерт за риболов и фаќање помали животни како зајаци. Самуел направил и импровизиран замрзнувач копајќи дупка под колибата и не му треба струја. Вели дека понекогаш е толку студено што се буди со замрзната коса. Кога ќе се појави потреба за цивилизацијата, тој е принуден да пешачи со часови, при тоа избегнувајќи средби со дивите животни. На оваа возраст тоа му е вистински проблем.